Јас можам да кажам денеска дека ја добив најубавата честитка за 8 март, а тоа се случи во петокот, чинам, кога се договори новата методологија за усогласување на пензиите. Сојузот на здруженија на пензионерите на Македонија скоро една година дава свои предлози да се промени формулата за усогласување на пензиите и на наше задоволство, после две работни средби, епилогот е позитивен. А имено, пензиите, како системско и законско решение, ќе се усогласуваат два пати во годината, и тоа 50% од порастот на платите на сите вработени во Републиката и 50% од порастот на трошоците на животот. Ова ново методолошко решение ќе биде преточено во закон. Значи, претстојат измени и дополнување на Законот за пензиското и инвалидското осигурување и тоа ќе претставува навистина голема правна сигурност за корисниците на пензија. Нема да се, нели, носат и одлучува со акт на било која влада, што сметам дека е едно здраво и непристрасно, овај, решение. Во оваа прилика само да искористам дека денеска пензионерите има можност премиерот на државата непосредно да ја објасни новата методологија за усогласување на пензиите, што нормално се покажа одговорен и сериозен однос, а исто така пак од страна на пензионерите му беа уручени или побарани решавање на повеќе, овај, прашања и проблеми кои што ги тангираат лицата од третото доба, и тоа од доменот на здравственото осигурување, социјалното, овај, домување, пензионерските и старските домови и така натаму, што верувам дека сето тоа што беше денеска, нели, предмет на оваа средба, ќе биде како задача поделено на ресорните, овај, министерства и завршено како работа под палка на премиерот Ковачевски. Благодарам.